Министерката за култура Елизабета Канчевска-Милевска задоволна од досегашниот тек на изградбата на новиот Струмички театар. Вели дека сѐ се одвива според предвидената динамика и се надева дека до зацртаниот рок Струмичани ќе го добијат новоизградениот театар на старата локација. Струмичкиот театар ќе има најсовремени перформанси и изворени сценски аудиовизуелни ресурси. Комплетно ќе биде обновен екстериерот и интериерот на стариот театар. Ќе бидат реконструирани и дел од орнаменталните орнаменти на објектот. Сакам да информирам дека претходно имавме состанок околу самиот динамичен план и имплементацијата, се разбира, на самиот динамичен план. Сепак објектот се наоѓа на многу специфично место, каде што е опколен со неколку куќи, тука е и градинката на самото место и во изминатиот период навистина се водеше многу сметка во однос на темелењето и започнувањето, нели, на темелите на овој објект. Може некои работи не се толку видливи, но се многу значајни пошто се направија, како заштитниот потпорен цид до градинката, значи големи бунари кои што се темелеа, значи, за да се заштити самиот објект и објектот како градинката, како и останатите куќи кои што се наоѓаат во овој тесен појас каде што ќе се гради на истото место Струмичкиот театар. Изградбата за стариот Струмички театар за Драги Мачиров, првиот човек на Струмичкиот театар, ќе значи возобновување на еден културен простор во кој се презентира уметничкиот потенцијал на актерите од целата земја. Многу значено за цела Македонија, за цела држава, за граѓаните и исто така и за нас вработените. Ова го чекаме веќе неколку децении и еве веќе сме при крај, еве останува уште една година, Струмичкиот театар конечно да си ги пренесе сценографиите, плакатите, старите фотографии, овде реквизити, да дојдеме во овој толку очекуван нов објект. Покрај посетата на Струмичкиот театар во градба, денеска министерката Канчевска-Милевска во работната посета се сретна и со раководителот на Струмичкиот музеј, со кој веќе се подготвуваат за реализација на повеќе проекти, сѐ со цел зачувување на културното богатство. Имаме нејзината поддршка, што е доста добро. Некои дилеми кои што беа во врска со тековната програма беа разрешени, така што се надам дека во најскоро време ќе ги завршиме сите проекти отпочнати. Во обновата и изградбата, како и опремувањето на театарот со најсовремена сценска техника, македонската влада ќе инвестира околу 4 милиони евра.